ќе се преполуваат полињата со ориз во Кучанско. Поради неповолната хидролошка состојба, браната Калиманција е полупразда. Дождови нема, а не се очекува ниту подобрување на состојбата во следниот период, а сидбата на белото злато е на прагот. Затоа тимот експерти за наводнување, сегашни и поранешни раководители во водостопанската подружница Брегалница и од Институтот за ориз, Министерството и Управата за водостопанство седнаа на маса и донесоа нов план за наводнување. За околу 2600 хектари ќе се намалат површините кои ќе се наводнуваат со ориз, а се очекуваат и проблеми со наводнувањето и рестрикции. Одлучивме дека мора да се намали хектаражата за ориз. Скративме некаде, речи си, околу 2000 и нешто хектари, а треба да скратиме уште 600. Тоа би значило дека со овие скратени сега полиња, во моментот, ние се уште не сме добри. Се уште ќе имаме проблем во текот на годината. Значи, се уште ќе има рестрикција на вода, ако остане вакво времето. Значи, дефинитивно ќе има рестрикција, што значи нема да има цело време вода во оризовите полиња. Ориз нема да се сее на повеќе парцели каде досега се жнееја полни вреки, поради неможноста да бидат наводнување. Повеќе оризарски ниви во Кучанско пролетва нема да се наполнат со вода. Полиња кои нема да се засејат со оризова култура. Као Чишиново, Горни Гирени, Стари Лојзе, големи ниви, Кинџурка, Мазникове влии. Као Спанчево, Долно поле, Средни пат, као Лепепелци и Новоселани, комплет се убива. Да. Бања, Ливади, Бурилчево, Шамак, Пригор, Ели, Чифлик, Главно поле, као Ларци, Купривица, Кочански дел, и као Жигјанци, Ваганица, Долчиница, Богатинци, исто Кочански дел. Првично со планот за наводнување водостопанската подружница Брегалница за оваа година планираше да наводнува на 10.000 хектари, од кои 5.130 под ориз. Но акумулацијата Калиманција е полупразна, со зафатнена од 65 милиони метри кубни вода, од кои 35 милиони метри кубни се од лани. Дополнителен проблем со кој се соочува водостопанската подружница и покри чистењето на каналите за зголемување на површините под ориз е и санирањето на дотрената каналска мрежа на системот, кој веќе е во функција повеќе од 40 години, и немањето на каналетки, поради што поголем дел од наводнувањето оди преку земјените вади.